Ова се настаните на денот. Официјално започна кампањата за локалните избори. Резултатите се видливи, постигнавме многу, но можеме уште повеќе, порача Константин Георгиевски на стартот на кампањата, кандидат за градоначелник од СДСМ и коалицијата. Пописот влегува во финална фаза. Одбележан светскиот ден на туризмот, туристичкиот сектор бара и понатаму подршка од владата. Жители на Стар град повторно го искажаа својот револт за изградбата на четвороспратницата. Со дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Окри денес свежо утро, а во текот на денот претежно сончево време со локална облачност и топло, беа измерени максимални 27 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон вторник ќе биде ведро со локална облачност и потопло. Во вторник над западна и северозападна Европа умерено облачно и нестабилно време, врнежи од дожд проследени со ветер на британските острови, посебно каде се очекуваат удари на ветер и до 100 км на час. Слаби врнежи од дожд на северот Европа и на Балканскиот полуостров, во останатите делови стабилно со зголемена облачност. Утре на Балканскиот полуостров времето умерено облачно и нестабилно со локални врнежи од дожд. Ке биде топло со благ пад на максималните температури. Во северните и приморските предели сончево со локална облачност. Максималните дневни температури од 19 до 28 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник, во утринските и предпладневните часови претежно сончево со локална облачност и потопло. Попладне зголемување на облачноста која доцна попладне ќе донесе нестабилно време со слаби врнежи од дожд. Минималните од 9 до 17, максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат 21 односно 29 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник предпладне времето претежно сончево, ќе има појава на локална облачност, а попладне ќе биде нестабилно со врнежи од дожд проследени со доумерен североисточен ветер. Минималната 14, максималната дневна 24. Во среда и четврток умерено облачно време со врнежи од дожд со минимална температура од 14, а дневна 22 односно 18 степени. Во петок умерено облачно, нестабилно со слаби локални врнежи од дожд со дневна температура до 28 степени Целзиусови. Представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall. Нова енергија во просторот. Време е вашето слободно време да го поминете во вашата градина. Направете го вашето ново омилено катче како од зоништата со Garden програмата на Carmen Bau Центар. Внимание заслужува и големиот избор на светлички уреди како за внатрешна, така и за надворешна употреба. Во Кармен, како и секогаш, најквалитетниот ламинат по најповолни цени. Кармен Бау Центар.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Официјално од денес започна кампањата за локалните избори. Кандидатите од политичките партии, коалициите и групите избирачи имаат 19 дена да ги представат своите програми и визии пред граѓаните. Традиционално од Охрид, изборната кампања ја започнува ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова за Македонија, со собир кој ќе се одржи вечерва на отворено на Антички театар. Кандидат за градоначалник на Охрид од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата е Кирил Пецаков, а носител на советничката листа е Сашо Донев. Караванот на коалицијата Најдоброто за мојата општина, предводена од СДСМ, своите активности ќе ги започне со централен митинг во Битола. Кандидат за градоначалник на Охрид од коалицијата Најдоброто за мојата општина е Константин Георгиевски, а носител на советничката листа е Науме Јовановски. Гоце Цветковски е кандидат за градоначалник на Охрид од Трајно македонско радикално обединување ТМРО. Охридјани покрај за еден од тројцата кандидати за градоначалник ке гласаат и за една од 11-те советнички листи, од кои 3 се независни, 5 поднесени од политички партии и 3 од коалиции. Според единствениот избирачки список, во Охрид запишани се вкупно 52.477 гласачи. Резултатите од нашата работа се видливи. Постигнавме многу, но убеден сум дека можеме да постигнеме уште повеќе. Сега е време да продолжиме со остварување на нови цели, кажа денес на првата пресконференција Константин Георгиевски, кандидат за градоначалник од коалицијата Најдоброто за мојата општина, предводена од СДСМ. Георгиевски, која бара довербата на охриѓани за втор мандат, најави нови и квалитетни решенија за секој граѓанин да добие подобри услови за живот, засновани на приоритетните потреби на заедницата. Да се бара мандат од своите од охриѓани е голема одговорност затоа што Охрид е светско наследство и национална гордост. Со овие зборови Константин Георгиевски од коалицијата Најдоброто за мојата општина, предводена од СДСМ, ја започна кампањата за втор градоначалнички мандат. Георгиевски на денешната пресконференција кажа дека воден од довербата и поддршката од граѓаните заедно со својот тим, цврсто чекори по патот на промените и дека е горд што заедно сме покажале дека умееме да ја искористиме историската шанса да го зачуваме богатството на Охрид. Резултатите од нашата работа се видливи. Постигнавме многу, но убеден сум дека можеме да постигнеме уште повеќе. Сега е време да продолжиме со остварување на нашите цели. Сега е време уште еднаш да се обврземе пред вас и пред себе си дека ќе работиме уште повеќе за интересите на градот. Охрид заслужува да биде град со најдобар квалитет на живот. Град од кој луѓето нема да сакаат да се заминат, туку град во кој луѓето секогаш ќе се враќаат и во кој ќе ги градат своите семејства. Георгиевски посочи дека остварена е најважната мисија, реализацијата на процесот на раздолжување на општината, со што исполниле едно големо ветување кон граѓаните на Охрид. Со плански менеджмент направивме сериозни капитални инвестиции за реконструкција на важни градски сообраќајници и реализиравме низа големи проекти во сите основни и средни училишта, со што го подигнавме воспитно-образовниот процес на едно повисоко ниво. Бевме и останавме исклучително посветени на исполнување на препораките на УНЕСКО. Продолжуваме со уште посилно темпо во насока на зачувување на статусот на заштитен регион. Георгиевски најави дека има нови и квалитетни решенија за секој граѓанин да добие подобри услови за живот, а кои се засновани на приоритетните потреби на заедницата. Креираме проекти за подобра инфраструктура, обезбедуваме подобро урбано планирање, заштита на животната средина, современ туризам, побрз локален економски развој и социјална сигурност за младите, кажа кандидатот на коалицијата Најдоброто за мојата општина, предводена од СДСМ, кој на гласачкото ливче е подреден број 12. Пописот на населението, домакинствата и становите влегува во финална фаза. Остануваат уште 4 денови за да се заврши најголемата статистичка операција во државава. Од вчера во просториите на Реонската пописна комисија која се наоѓа во зградата на Општина Охрид може да се попишат граѓаните кои од разни причини не биле пронајдени од попишувачите, а и оние кои на редни веденови нема да бидат во своите станови.
Овие граѓани своето доаѓање за попис во зградата на Општина Охрид треба да го најават на телефон 070 944 576, како би се избегнала непотребна гужба и губење време, посочува Станко Стојановски, координатор на Регионалното оделение за статистика од Охрид. Стојановски напоменува дека ова важи само за лицата каде попишувачот веќе поминал и оние кои наредните денови нема да бидат присутни. Во меѓувреме попишувањето на терен тече со зголемен интензитет и од статистика очекуваат пописот да заврши во предвидениот рок. Заклучно со вчерашниот ден во пописен район 22, кој ги опфаќа општините Охрид и Дебрца, попишани се 42.000 лица, 15.000 станови и 25.000 домакинства. Одбележан Светскиот ден на туризмот 27. септември. Туристичкиот сектор бара поддршката од владата да продолжи за да се справи со последиците од пандемијата, која најсилно се одрази на овој сектор. Надлежните најавуваат дигитализација и промоција на туристичките потенцијали на земјава. Одбележан Светскиот ден на туризмот 27. септември. Министерот за економија Крешник Бектеши и директорот на Агенцијата за подршка и промоција на туризмот Лјупчо Јаневски ги најавија приоритетите во предстојниот период за понатамошен раст на оваа индустрија. Туризмот во светски рамки беше еден од најпогодените сектори од пандемијата. За негово опоравување главни предизвици се дигитализацијата и промоцијата на земјава. Статистичките податоци покажуваат дека годинава е добра во споредба со лани, но полоша е од 2019-та. Сезоната беше успешна благодарение на владините мерки и политики, креирани заеднички со приватниот сектор, рече Бектеши. Според последните статистички податоци, во периодот јануари-јули 2021 година, во однос на истиот период од претходната година, бројот на туристи е зголемен за 56,6%. Во истиот период регистрирани се скоро 320.000 туристи во земјата, кои што оствариле над 1 милион ноќевања. Лјупчо Јаневски, директорот на Агенцијата за подршка и промоција на туризмот, укажа на промените кои ги предизвика корона пандемијата во туристичката индустрија. Менувањето на целните групи покажува дека се повеќе и повеќе туристите ќе бараат зелено, ќе бараат природа, авантура. Целните групи на туристи кои што ќе посетуваат Македонија ќе бидат многу поразлични од 2019 година. Ќе имаме помалце масивни тури, а ќе имаме повеќе селективни форми на туризм. Тоа значи дека и промотивните канали по кои што треба да се обратиме до тие целни групи треба да бидат дигитализирани. Затоа Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот заедно со Министерството за економија и туристичкиот сектор во наредните една до две години ќе ја создаде платформата e-туризам. Агенцијата во 2022 година повеќе ќе работи на дигитализација и промоција, со што ќе се обиде да привлече повеќе туроператори, ќе се обиде да ја контактира земјава со други дестинации, да има поголем реален туристички раст, да создаде одржливост на дестинацијата и заеднички да го гради новиот туристички сектор, потенцира Јаневски. Владимир Граматиков од Сојузот на стопански комори напомена дека финансиските пакети овозможија туризмот да остане на нозе, но владината поддршка мора да продолжи. Годинешното мото на Светскиот ден на туризмот е туризам за инклузивен раст. На неговото одбележување присуствуваа представници од сите туристички чинители во земјава. Жители на улицата Христо Узунов повторно го искажаа својот револт поради градежни активности на објект со катност 5+3 во Стариот град. Тие реагираа дека градбата која треба да се издигне на местото на стара куќа го надминува габаритот и ја менува визурата спротивно на Законот за заштита на старото градско јадро. Градбата со приземје и три ката на улица Христо Узунов во Стар град повторно ја бранува охридската јавност. Жители на тој потек го изразија својот револт затоа што продолжиле градежните активности на објектот кој се гради на место на стара куќа, но притоа посочуваат дека не се почитуваат критериумите за зачувување на изворната состојба на градбата, катност, габарит, естетско обликување дадени во актите од националната законска регулатива во заштитна дејност и општите начела за урбанистичко планирање на старото градско јадро. Институциите кои се одговорни за заштита на старото градско јадро подклекнаа и го одобрија овој штетен проект и со своите одлуки го уништуваат стар град кој е под заштита на УНЕСКО, вели Наум Маиновски.
И покрај тоа што објектот беше временно стопиран од страна на Управата за културно наследство, истите извршија инспекцијски надзор на објектот во време трајање од 30 минути и во 30 минути констатирале дека нема неправилности, истиот бил приземје и сутерен, за што во стварност и во детален урбанистички план е приземје и кат. Нестручни и неодговорни институции го уништуваат Охрид. Дали ова П+1? На времето кога градев јас мојата куќа, ево се гледа тука, подрумот ми е 2 метра. Дадо барање да ми се дигне баре 40 сантими, не ми дозволија затоа што ќе сум го затвори погледот на другите позади. Строги беа и не смееше и секој ден ми даше инспекција да не сум кренат појќе од 2 метра. Денеска кој како ќе си платит и така ќе си добијат. И ова е класичен пример како не се почитува закон за заштита на старото градско јадро. Значи проектот и одобрението за градење е во спротивно со тој закон, каде е предвидено дека габаритите на куќите, на постојните, не смеат поготово висините да се менуваат. Очигледно овде на лице место дека све се менуваат, плюс 2 ката се градат, дозволени се да се градат. Нека се извршит ревизија уште еднаш министерот и директорот за управата, затоа што ваквото урбанистичко насилство и силување на стариот дел не е во ред и по таа логика и катоста ќе се изгуби и погледот автентичноста на стариот дел на градот. Ова е втор пат жителите да излезат на мирен протест. Предходно се собраа во март годинава да бараат да се запре изградбата на објектот. Со ова барање тие се обратиле до Министерството за транспорт и врски, Управата за заштита на културно наследство, Завод и музеј и Државниот инспекторат за градежништво. ТВМ тогаш во врска со овој случај информираше дека Министерството за култура и Комисијата за управување со светското природно и културно наследство на Охридскиот регион уште во декември 2020 година упатија препорака до Управата за заштита на културното наследство да го преиспита, повлече издаденото консерваторско одобрение за објектот и врз основа на него издадените акти за градежни активности. Од Охридскиот завод и музеј за ТВМ велат дека во континуитет ги известуваат надлежните органи за постапување по предметот согласно закон и посочуваат дека последен документ во врска со овој објект е стопирање на активностите, а до установата до денес не е пристигнато ново известување ниту од Управата за заштита и културно наследство, ниту од собственикот на објектот. Не сме задолжени за менување на уличните столбови, туку само за менување на светилките, информираат од ИЦСА системи, компанијата за одржување на јавното осветлување. Појаснуваат зошто импровизирале при поправката на уличен столб на улицата Питогули, каде жиците и куќиштето на приклучокот беа прицврстени со самолеплива лента, што најде на критики од граѓаните. Јавноста упати критики за начинот на кој беше санирано уличното осветлување на улицата Питугули, а за кое реагираше наш гледач во рубриката «Ти си твојот град». Коментарите се однесуваа на импровизираната поправка на столбот кој беше обвиен со самолеплива лента. Од ИЦСА системи, компанијата која се грижи за јавното осветлување, кои се во јавно-приватно партнерство со Општина Охрид, информираа дека тоа било привремено решение. Веднаш ја одстраниле лентата, но куќиштето на приклучокот морале да го заврзат со жица затоа што не можел да се затвори со штраф за бетонскиот столб. Укажуваат зошто применуваат вакви решенија. Повеќе ги нема бетонските бандери кои се остари преку 45 години, а се поставени во 70-тите години на оваа и на улиците Јане Сандански и Партизанска. Веднаш, штом пронашле ваков стар тип на бандера од веќе заменетите на Кеј Македонија, ја поставиле на оваа улица за да биде во склад со останатите бетонски столбови. Таа улица Питогули е многу прометна. Тие што се од градот знае. Направивме застој во сообраќајот со нашата дигалка и со се, мораше да го импровизираме кабелот во моментот. Утредента сабајле, кабелот е саниран, ставено е стрево, ви доставуваме и слика, капакот што е врзан, ниједен нарезен штраф не може да се монтират на бетонска бандера. Може да се залепи, значи може да се залепи со некаков лепак, не знам, треба да се најспециален лепак за да се залепи на бандерава, и ние нема да имаме пристап до осигурач. Натре имат осигурач. Значи, се како што е направено безбедно. Нема потреба граѓаните да се плашат. Нивната компанија нема обврска да ги заменува уличните столбови кои се уништуваат најчесто во сообраќајни несреќи. Наша обврска како сервис на улично осветлување и нашето јавно-приватно партнерство со Општината е
старите светилки да ги замениме со нови на постоечките. Каде што нема во градов воопшто улично осветлување, имавме обврска да поставиме нови комплет со си бандери. Тие беа околу, отприлика околу 620 улици во Охрид, кои што се завршени до ден денес. Значи, не е наша обврска, веќе постоечки од тук ние да го заменуваме. Од ДИЦИ се системи за осветлување информираа дека досега ниеден граѓанин не бил тужен од нивна страна за уништен стол под уличното осветлување, иако имаат право на тоа. Ние сме професионални и максимално толерантни кон општината и граѓаните, напоменуваат од компанијата за одржување на јавното осветлување. Санкционирани возачи кои управувале возило под дејство на алкохол. Синоќа од 22 до 4 часот на подрачјето на СВР Охрид извршени се сообраќајни акциски контроли, при што од полициски службеници санкционирани се 5 возачи во Охрид кои управувале возило под дејство на алкохол. Сообраќајните контроли ќе се реализираат и понатаму со цел доследно почитување на сообраќајните правила и прописи и подобрување на безбедноста во сообраќајот, вели портпаролот на секторот магистер Стефан Димовски. Малопродажните цени на бензините од полноќ се намалуваат за 1 денар по литар, а на дизелот се зголемуваат за 1 денар, соопшти регулаторната комисија за енергетика. Новата цена на Евросупер БС 95 ќе биде 72 денари за литар. Евросупер БС 98 ќе се продава за 74, евродизело за 63, а екстра лесното масло за домакинство за 65 денари за литар. Малопродажната цена на мазотот се зголемува за 0,59 денари и ќе чини 39,78 денари по килограм. Следуваат вестите од светот. По силниот земјотрес со јачина од 6 степени по Рихтер, што утрово го погоди грчкиот остров Крит, следеа неколку послаби потреси, објави Европско-Медитеранскиот сеизмолошки центар. Предизвикана е голема материјална штета, урнати се постари згради и други објекти, а според информации на грчките медиуми, две лица се заробени во урнатините. Земјотресот се случил на 20 км југоисточно од градот Ираклион, на длабочина од 2 км, а најблиска населба до епицентарот е Ано Арханес, која има 3900 жители. Оддалечена 10 км од местото на земјотресот. Земјотресот е регистриран во 8 часот и 17 минути или 9 часот и 17 минути по грчко време. Очевидци изјавија дека земјотресот бил исклучително силен и траел долго. Некои училишта веднаш беа евакуирани, локалните жители во паника истрчали на улиците, а според првите информации има материјална штета, особено на постарите згради и цркви. 10 минути по првиот земјотрес следел уште еден со јачина од 3,8 степени, а потоа се регистрирани уште неколку земјотреси. Германските социјалдемократи од СПД партијата изборија тесна победа на националните избори, покажуваат првичните резултати и освоја мандат да формираат влада прв пат од 2005 година и да стават крај на 16-годишното владење на конзервативците под лидерство на Ангела Меркел. Социјалдемократите освоија 26% од гласовите, заднев е конзервативниот блок ЦДУ на Меркел со 24,5%, но двете партии веруваат дека би можеле да предводат следната влада. Договорот за нова коалиција може да трае со месеци, а најверојатно ќе ги вклучи и помалите Зелената и Либерал-демократската партија. Одзивот на гласачите на вчерашните избори беше 76,6%, а новиот Бундестаг има рекорден број пратеници 735, а досега имаше 709, и тоа беше историски најголем број на пратеници во германскиот парламент. Тепачки повредени и уапсени. Вака заврши прославата на укинувањето на ковид ограничувањата во Норвешка. Норвежаните го прославија крајот на мерките против коронавирусот со неколку викенд забави. Ноќните клубови и пабови беа полни, атмосферата на многу места беше тензична. Во градот Тронхајм неколку луѓе побарале медицинска помош откако се несвестиле додека чекале во долгите редици. Тепачки се регистрирани во неколку градови со повредени и уапсени, објави националната телевизија. Неколку луѓе се уапсени за поседување оружје, некои се и тешко повредени. Во градот Тонсберг, јужно од главниот град, во пристаништето избила масовна тепачка во југозападниот регион Агдер, вкупно 12 лица биле уапсени во немирите. Норвешка во саботата ги учки наречиси сите мерки против коронавирусот. Нема веќе физичка дистанца, не се применуваат ни ограничувањата за бројот на луѓе на настани и собири, остана само задолжителниот карантин во случај на инфекција. Ограничувањата за влез исто така се отстрануваат постепено, а во споредба со другите земји Норвешка помина релативно добро преку пандемијата. Освен Норвешка и Данска пред десетина дена ги укина ограничувањата.
Австралиските власти најавија крај на 3-месечниот локдаун за вакцинираните жители на Сиднеј. Карантинот во Сиднеј и во останатиот дел на австралиската држава Нов Јужен Велс ќе биде укинат кога стапката на целосно вакцинирани ќе надмине 70%, со што премиерката на таа држава Гладис Берџеклијан очекува да биде постигната на 11 октомври. Првпат по 3 месеци пабовите, рестораните и продавниците ќе може да се отворат за вакцинираните. Според планот ќе може да се патува низ сојузната држава Нов Јужен Велс, ќе се укине ограничувањето на бројот на луѓе присутни на погреби, свадби и ќе бидат дозволени спортски настани. Невакцинираните граѓани мора да чекаат барем до 1 декември за да ги уживаат истите слободи кога се очекува 90% од населението да биде вакцинирано. Бројот на новозаразени се намали на 800 во Нов Јужен Велс во споредба со врвот од 1500 кога имаше еден ден во септември. Почитувани гледачи, ова е се во првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието, пријатно.